Како се применува засилена автентикација при онлајн плаќања со платежните картички на Стопанска банка? За безбедни интернет купувања потребно ќе биде автентицирање со употреба на mToken од мобилната апликација на банката. Чекорите за автентикација со употреба на mToken се: Чекор 1. Откако ќе ги внесете деталите од платежната картичка на веб страницата на трговецот, ќе се појави следниот информативен екран, кој ќе ве упати да ја потврдите интернет трансакцијата со mToken преку мобилната апликација на банката. Чекор 2. Веднаш по појавувањето на информативниот екран, на мобилниот уред ќе ви пристигне пуш нотификација од мобилната апликација на банката со барање за автентикација. Притиснете ја пуш нотификацијата, која ќе ве пренасочи кон мобилната апликација, и најавете се. По најавата ќе бидете пренасочени во менито mToken. Чекор 3. Во mToken менито на мобилната апликација ќе се отвори прозорец за автентикација и потврда на интернет трансакцијата, каде што се прикажуваат податоците за трговецот и износот од трансакцијата. Доколку трговецот и износот од прозорецот се совпаѓаат со плаќањето, притиснете на копчето „Потврди“ за автентикацијата да биде успешна. Доколку плаќањето на веб страницата на трговецот се извршува преку мобилен уред, по потврда на трансакцијата во мобилната апликација на банката, потребно е да се вратите на веб страницата од каде што го инициравте плаќањето, за процесот на плаќање да биде комплетиран. За да добиете пуш нотификација од мобилната апликација на банката, потребно е да ви бидат овозможени нотификациите на вашиот мобилен уред. Доколку не ви се овозможени или пак имате проблем со добивањето нотификации, потребно е да се најавите во менито mToken во мобилната апликација, каде што ќе можете да продолжите со потврдување на онлајн плаќањето. Со овој процес на засилена автентикација, вашите онлајн плаќања се побезбедни и заштитени од неовластени трансакции. Стопанска банка, на ваша страна.